Почнува въпцуванието со великденските яйца. Ние, жените, прилепски доматинки, шо сме, стануваме рано пред сонце и да ги въпцаме трите най-важни яйца. Първото ни е Божиерче, второто ни е за доматино, а третото ни е за кутята. И кога ќе станеме, кога ќе въпцаме яйцата, ќе ги кладиме во сито. Ситото го постиламе со црвена подлога и ги клаваме трите яйца на пенджере, за да ги види сонцето. А ние, пред да ги въпцаме яйцата, каснуваме едно лепче, колко да не бидиме гладни, да не разбия, така велеле старите, да не разбия яйцата, да бидат плодни, плодна кучата да биди, деца да се рода. А и после, ко ќе станат децата, ко ќе въпцаме яйцата, ќе стана децата и му правиме црвено-бело дебелко или црвено-бело здраво и живо да ни биди. Оти во сите градови, во сите села се баш кадете. Ние прилепченки, вака си знае. Основно е црвената боја, али сега повечето младите, што си сакаш, си шарат. Црвената боја се символизира на Исус Христос крвта. И секогаш кога се оди на Велипеток, се носи яйце, црвено. Въпцувањето на яйца потекнува од христијанството. Уште од одамнешни времена Исус Христос за цветници повлегол во Ерусалим и од тогаш го пречекува со цвекина и со яйца. Е сега, кога веќе заврши четвртокот со въпцување на яйцата, продолжува Велипеток. Велипеток е ден, страшен ден, тоа значи ден на оплакување. Значи, нема во домовите музика, нема пеење, нема физичка работа, работење. Сето да биде на тивко, на мирно. Еј, се облекуваме, ние домеченките со своите дечини си одиме во храмовите. Таму си носиме свежи јајца, уствари црвени јајца и цвеки на свежи, сака да кажам. Кога влегуваме таму, плаштеникот е поставен, распетието на Исус Христос е поставено и сите си носат дарови, се поставуваат на распетието. А ние го целиваме плаштеникот од Исус Христос и таму на крајот од плаштеникот не пречекува свештеникот и ни подава зелено нешто или цвеќе и било шо. Потоа, кога народот излегува од црквата, во кругот на црквата има поставено тезги, тука е најголемата радост на дечината, си купуваме се и се што за здравје, само за здравје. Потоа, овај ден поминува до ручек така. После ручек, пред заиди сонце, свештениците излегуваат со плаштеницата и со распетието од храмовите и со група народ се оди околу црквата три пати. Тоа значи веќе следува погребението на Исус Христос. И така завршува на тој начин Велики четвр, Велики петок. Свештеницата ја зема плаштеницата, излегува од црквата и затвора вратата и три пати се врти околу црквата и се пее песната Христос воскресе. Потоа имаме литургија и се причестуваат и се кршат црвените јајца и се омасуваме. Потоа имаме литургија и се причестуваат и се кршат црвените јајца и се омасуваме. Те овие припремања, појадисување на јајцата, чистење во куќата, месење, правење на јадење, го очекуваме најголемиот и највеселиот наш христијански празник Великден. Великден паѓа во недела, го менува датумот, а денот не го менува, се чести, се слави три дена. Тој е најголемиот, најславниот наш христијански празник. Првиот ден на Великден се оди во црква, на великденска служба. Тие што ще за причесна се причестуваат, некои одат и до вечните почивалишта на своите најблиски.
Кога се кога се оди во црква, не се пуши и не се пија кафе. Првиот ден на Великден, најгостинчина ни се нашите најмили, нашите дечиња, кои што шетат со татковците, а мајките дома ги чекаат другите гости. Ги даруваме со јајцината црвени, па така представува една голема радост за нив, ги одбират најголемите јајца, најшарените јајца. Се крша исто така голема забава им представува кога се кршат помеѓу своите во семејството, па кој што е појако јајце, кој што е кој што тој се смета дека ќе биде ете така здрав цела година и јак. А детите се одржуваат, ние постарите ги одржуваме, ама и младите, да, и младите вапцуваат јајца, се интересираат за сите традиции кои што сме ние ги поседуваме. Другите денови, вториот и третиот ден, одат по-возрастните, да речам, кај своите роднини да го честитаат празникот. Овај празник не само што е радост за децата, и за возрастните, и за големите е радост, затоа што тогаш се вклопува, се соединува фамилијата на еден заеднички ручек. Сега да кажам нешто за традиционалното јадење. На Великден, Великденската трпеза е богата со јагнешко месо. Се јагнето како символ на миреност, на смиреност, на младост, тоа го символизира Христос. Тука е, да не го заборавиме, и сърмичките од лоза или од штаве. Најтрадиционално е козињако што го правиме. Тоа се прави со години, традиција, а тука да не ги заборавиме и ваниличките. Тие се традиција, па јас како што памтам, мајка ми ги правела, баба ми ги правела, па и јас ден денеска ги правам. Христос воскресе, на вистина воскресе, тоа е поздравот кој што се употребува, се поздравува до 40-та дена од воскресението Христово, тоа до Спасовден. Христос воскресе, на вистина воскресе. Нека донесе мир, спокој во секоја фамилија, во секој дом. Нека победи разумот на злото. За многу години да е. Амин. Воскресе из мертви, смерти уж не помни.